Добар ден, почитувани гледачи. Поздрав од мене Катерина Стојановска-Дисковска и секако од нашата екипа, екипата на Нешто Плюс, меѓутоа и екипата на Македонски народни приказни. Сите сме денес заедно, значи две екипи, локација Марков манастир. Место каде што најчесто се снимаат македонските приказни. Убав амбиент веќе може да се види на чардак сум јас, помеѓу двајца убави стројни момци. Владо Дојчиновски е едниот од нив. Која приказна се снима денес? Денеска кате ја почнуваме, ова е, значи, прва клапа на оваа приказна. Осма. Еве помош од режисерот Душко. На оваа приказна е прва клапа. На осмата епизода прва клапа. Осма епизода, веќе 70 и кусур епизода може, ама на денешната така, убава најава си правиме дека се работи. Насловот на денешната приказна е Од ракија и грбот боли. Така? И на вистина тебе те боли грбот или? Не, мене не ме боли. Ќе ја боли најверојатно жената ми. Така? И во приказната нешто ќе се жениш? Јас само кафе пијам. Да, само кафе пиеш? На кафе сам. Така, и нешто треба да се жениш. Ќе се женам. Ние ти посакуваме нашата екипа, едно сефте да направиш и да не повикаш и нас во Охрид на сефте. Готово, годините поминуваат. Ордеркна кога ти правевме пред 3 години. Никаде да ти кажам право, ама јас не се чувствувам како многу стар. Така? Да. Добро, добро. Ѓорѓе, додеве ти си од... Јас сум актер, тука? Да, меѓутоа си од кој град, затоа што спомна под Охрид. Јас сум од Гостивар. Така, Гостиварченец имаме, да. И сите се убави вака високи во Гостивар, или? Сигурно сум нормално. Сум градам својот град. Така. Дипломиран актер си и ти? Да. Те гледаме во приказните често, во последните. Овој пат каков е твојот лик, твојата улога? Мојата улога е, значи, братот на Владо Пеце. Во приказната Од ракија и грбот боли, значи денешна што ја снимаме. Нас нема да не боли грбот, како што рече Владо, значи Пиете кафе, си почивате. Сите жени. Вашите жени, значи лошо им се пишува на жените што се откуваш, така? Ако претелуваат се. Кој како си ја заслужи во работата, ве види, ние не сме кате многу лоши. Сега мораме во приказнава чисто тоа така да го одиграме. Знам дека. И тоа ти видиш како ќе сме благи и милни во целата таа. Добро, јас да си одам доле, кај останатиот дел од екипата, нели, доле се сниматели, томци, режисери, цела екипа, тоа ќе го сними секој нашиот снимател. Ќе го видите, почитувани гледачи, и вас ве оставам да си работите. И старт, значи, на снимањето на најновите македонски народни приказни. Дали ќе ни посакаш пријатна работа и успешна? Секако пријатна работа, ви посакувам, ве оставам да работите. Сите, Дуле? Ти благодарам, Катер. Ние се гледаме повторно. Да. Ајде, спремни, момци. Одиме со трета сцена. Сцена трета. Прв пат, акција. Сега ќе одиме да го отвориме дуќанот или сакаш уште по едно кафе мејана да пиеме? Абе, да ти кажам право, ми се пие уште едно кафе, ама сакав дома да го испијам. Знам, брат. Убаво ти беше со женичка. Ај уште нешто излезе. Нешто слези една скала подолу. Секогаш подолу ќе видиш, бидејќи ако си една и... Почитувани гледачи, гласовите и чукањата што ги слушаме во позадина се всушност подготовките за најновото издание на Македонската народна приказна. Гледам дека се кова сега таблата рекламна на мејаната.
Меѓутоа, ние ќе се навратиме малку на назад, значи на почетоците пред 20-на години. До мене е човекот кој што е потпишан на повеќе од 220 македонски народни приказни, значи гледајќи ги од јавните шпици, сосема на крај како режисер Драган Велјановски. Тука е специјално денес за нашето издание на Нешто плюс Окате. Очите се сини останати исти, така? Гледачите да видат дали е Драган истиот. Да, од некогаш и сега. Многу македонски приказни се поминати по твоја диригентска палка. Да. Од 89-та година ги почнав, значи повеќе од 20 години, сигурно дека може да се сместат тие 220 на приказни во толку долг период. Стилот е истиот, со првата приказна што ја почнав, како дошло, така пошло. Инаку позната меѓународно Мојсие, Твојсие. Така? До последната приказна тоа е тоа. Така. И Едно навраќање, значи, на емоции и сеќавања, кои се беа тогаш екипата со тебе? екипата, легендарната екипа, беше Ѓорѓи Колозов, Шенке Колозова, Гоце Тодоровски, Иванчо Петрушевски, Гоце Влахов, Лазар Бараков, Кире Андоновски, Шектански, кој од женските ликови, многу млада беше тогаш Дубравка Киселичка. Така и сега се уште гледаме во бригада. Да, сега игра. Сценаријата кој го пишуваш? Шенка пишуваше, Денки пишуваше, јас пишував, така нешто. Значи сите помагавте? Да, така, бидејќи бројни си. Така, ти како добар колега се потрути да ми донесеш нешто на DVD од материјалите, па јас предлагам прво заедно да го погледнеме сето тоа, па продолжуваме со разговорот. Така, нешто најинтересно рече ти, одвоено, специјално еве за гледачите на македонската телевизија, едно потсетување на некогашните македонски народни приказни. Со една нога може. Прочет, држи овие сега тука. Прочет бе. Прочет бе. Ајде. Абе, држи сега да се симнувам бе. Ајде, Ѓоко, добро бе, Ѓоко, ништо не губи ми да паднеш. Не бе, од ќе паднеш. Ајде. Ајде, тежок господ. Бе, Ѓоко, бе, ништо. Ви честитам. Виде, како се симна. Ѓоко, добро беше горе. Добро беше Се уште мешкају, покајте го и да ова снимиме оден. Малку сладко благо да каснам. Чунки су многу болени. Преска имам. Ке добиеш сега, домаќине, сега ке добиеш. Барај. Ајде, Измекеру! измекерли. Извинете, Абе, ајде. не ви правим. Составете. Многу лоши работи зборуваа за него. Знам, помошнику мој. Се знам за него, и јас се распрашав. Знам дека е голем зеленаш. Знам дека има многу луѓе што се вели до голак. Доце. Шо? Види сега. Овде од диалогот. Зеленаш. Тоа е лихва, нели? А така пишуваш? Чекај се. Ќе ставиме еден друг збор. Не една приказна не се. Чекај. Добра бе, добра, Ај сега да не критикувам тука и стенографија и костинографија. Абе гледај, светот ме гледа. А? Батал е и приватно и се. Абе не ме копче сега тоа без тега, не. Само ова, само. Абе не ме зезе? Не бе, сериозно те викам, не се зезе. Стај ме. Так. Зашто го туреше појасот кога не се гледа? Нагостика и кум одиш. Сега ќе почнеш да го вртиш. Ако, земи го као знаеш. Па не ти одговара вака, па инаку. Аха. Неко така искрено као Божение. Така. Влезе прав. Ајде бе. Читај ти бе. Јас не се чита ова е царски ферма. Дај еден грош па. Оди. Кога ова бе го направија вака да се плаќа баш дарина? Тазе работа е ова. Еве ти еден грош. Ама ај, кој ќе се вратам да ти го дам. Не, дај ми го сега. Се вратиш, јас ќе ти го чувам. Ајде. Дај го, не може. Добро. Ајде, еден грош баш дарина бе. Дај, чекај бе, полека. Драгана, вистина е овдека преубаво, а како водич ни е кирепа. Значи, еве, гледачите да те видат и тебе. Тука што почнале. Така што почнале Кире Антонов. Еве, ние ски.
Кире Антоновски, јас некојаш сакам да додадам, некојаш да скратам, меѓутоа, гледачите повеќе во една портретна емисија токму за тебе ќе видат, нели? Еве ние веќе договоривме за едно месец дена ќе снимиме, па и тогаш пак ќе позборуваме и за приказните што се дел од тебе, нели? Така, многу кировци се јавува, па некогаш ми викаат некој Киро, некој Кирчо, некој Кире. Никој не ме вика Кирил. А Кирил значи е правото име. Најсериозно. Па правото е, зашто има ми брат Методија. Да, ете така. Значи едно, еве, навраќање сега на првите македонски приказни. Негде половината на минатиот век, во далечните 80-ти, почна Драган Велјановски со македонските приказни. Јас набрзо се приклучив кон тоа и од тие 200 немам во сите, но имам еден позамашен број. Во 300. Барем во 100 сигурно. И што се однесува до телевизијата, прво по старите знаат, имаше еден Боби, актер од радиодрамата, и со Ацо Алексов прво почнаме со неми игри во старата телевизија покрај Вардар. Така? Но овие приказки со Драган што ги снимавме, навистина не прославија. Јас понекогаш викам, имам 150 премиери во театарот, а мене ме прославија приказните. Ето, тоа е магијата на телевизијата. И сега кај да отидеме, дали на пазар, дали во некој од градовите низ Македонија, веќе одма се собираат децата или во школи. Тоа е неверојатно нешто, медиумот телевизија како не издигна. Меѓутоа и рейтингот на приказните е со години, значи висок и луѓето ги бараат. Барем јас по реакциите, значи, еве средбите што викаш и јас што ги имам со луѓето, на Facebook исто на мојата страна. Значи постојано се бара нешто актер или дел од снимање на македонски приказни. Многу ефикасно се снимаше, многу брзо, па и сега гледам. Така да народната приказна ја гледаат од 7 до 77. Штом на пазарот па и помали од 7 може. Од 3 до 103. Јас така, јас на Хубаба се сеќавам со внукот мој. Хубаба нон-стоп постојано од дома се зборуваше, а толку може би детето имаше, тогаш 3 години. Така. Баба, ху. А сега ти. Баба, ху. Ај сега ти. Чекајте го, да речем да кај на кајвата. Баба, ху. Сега ти поред. Драган, еве едно подсетување на нешто интересно од сите тие снимања, од сите тие дружби. Имаше многу интересни анегдоти. Тие веќе останаа легендарни. Да речеме, еве, пример, една анегдота, снимаме приказна Господ гледа, се вика во Охрид во Трпејца. Тогаш и се патуваше и по 5 дена ќе остане. Но ете амбиент и сето тоа. И екипата додека снимаше на плажата во Трпејца, снимаше, па се одмори, па нашиот сценограф Искра Митревска ни прави Нескафе и во тегла го мучка. А Доне Милјановски костимограф, од нашиот легендарен костимограф, ја зел теглата да и помогнал да Искра, а таа става во филџан, ги припрема филџаните и Искра вика, каде е кафето, каде? Доне вика, да ти помогнам. И тој така зборува и така мучка. Падна пената. Пената падна. Значи следниот ден ќе биде готово кафето да ти Да. помогнам. Втора анегдота со Лазе Бараков. Тој е исто легендарен кај нас. Некој некогаш ми рече, кога ги почнува приказните, вика, добри ти се приказни, а оној така вака, кој е тој, кој го крепи? Викам, јас го крепам. Тоа е супер за епизоди. Јас го крепам. И сега во една Скржавиот поп, таа често оди Така, приказна, Скржавиот поп, Ѓоко Колозов треба како поп да излезе во дворот, а Лазе Бараков и Кире Печаре се измеќари метат. Но Лазе му реков, ти како што метиш наведна, ти Ѓоко која ќе дојдеш, удри го по врат и речи, така ли се мете копу? А ти Лазе падне, што ќе те удри убаво по врат. Добро. Акција доаѓа, Колозов го удира еднаш, 2 пати, 3 пати, не паѓа. И Ѓоко вака се фати и чути, ја викам стоп. Зошто не Лазе не паѓаш? Па не му ја видов раката. А овој го утепа, не му ја видов. Ајде сега втора. Акција, втора. Втор дубл, доаѓа Колозов, само што дигна рака, овој падна. А сега што паѓаш? Сега му ја видов.
ке му бори да. Бака се да ја насмејам многу. Од страх. Дигна ме раката и парче од на колена. Од кај ќе гледам јас рака? Ти ме чепни и падна. Он треба да ја види, значи. Твојот подпис е покрај македонските приказни како режисери на многу други проекти што излегле нели од македонската телевизија. Па е да речеме најдолгата серија што македонска телевизија има снимана, тоа е Погрешно време. 40 епизоди. Епизоди, така. 2000 година, 2 години ја снимавме. После тоа 2006 година Сашка и Сашо. Серијата од 24 епизоди и помали играни серии. Имам работено, документарни серии, разни емисии, музички и 200 радиодрами. Ако веќе и радиото го, да, е така. Го спомнеме, да. Но приказни ми оставам вие вака. Како белек, така како во сеќавање. Белек, да, во сеќавање. И се најбројни и се најгледани. Така, и секогаш за нив сакаат луѓето да говорат. Да. Има простор. Оште нешто, бидејќи ги спомнавме костимографот и сценографот, да ги спомнеме тонците. Задолжително. Виктор и Фичо. Да. Еде уште една анекдота. Еде вака по скали и пецајката треба да оди. Како сега што оди, да, Пајче, нашиот тонец. И тонец на македонските. Виктор дава знак демек погласно не фаќа пецајката. Аха. И добро, јас следниот пат одам, бидејќи доле одеше пецајката, ја по пецајката вака. Па шапа, немој да претеруваш. Да биде гласен, да. Враќаме назад, се договорихме, сега само ќе отвараме уста. И Виктор тамо, Фичо, ловиш ли ти, ловиш или не ловиш? Тоа се анекдоти. Но тоа се шеги за убаво интересни, да, секојаш со расположение работиме и сме работеле и секогаш со мене. Тоа е принципот. Ти кажа Македонија дека сте ја шетале, меѓутоа за места нели на снимање, меѓутоа секако и на Марков манастир и тогаш сте снимале. Така, Марков манастир, Пантелеймон, задводно, предводно. Значи сите интересни места. Скржавците каскати, да речеме таа приказната со свеќата, таа е во Горњани, село Карши Свети Никита, манастирот, така руинирани стари куќи. И во старата чаршија затвори казамати. Така, ќе затвориме една улица, ќе подготвиме со надписи, со се архаично. Така. И како беше ти како режисер? Строг или? Сите знаат. Како? Јас сум многу комуникативен, знаат. Да, се гледа духовит многу, меѓутоа кога е работа да го прашаш. Но дисциплината мора да е голема. Со тоа луѓето се согласуваат, бидејќи им даваш дозвола пред тоа, даеш човечки односи убави, духови, и луѓето навистина слушаат. И навистина се дисциплинирани, нема потреба од нешто. Така и брзо ни оди работа. Прашав зошто, затоа што сега еве присуствуваме, нели, дел сме позади нас, пред нас шетаат нашите колеги, се снимаат македонските приказни, тука е режисерот Душко Ѓорѓевски, колегата мој, колегата твој и тој е строг, гледам кога се работи. Прав професионалец и строг. Јас му реков, колега мој Душко, гледај мојот стил да го зачуваш. Така. И не ми се налути, добро. Така, и не се налутите, почитува и на него предлог еве се дел од нешто пусокате и нели македонските приказни. Е, како единство да бидат сите приказни, бидејќи десетина режисери ги имаат работено, кој помалку, кој повеќе. Ербил Алтанај беше пред тоа, нели, гостин од Истанбул. Во последно време во македонска телевизија секоја серија од 5-10 друг режисер доаѓаше. Така, значи се менуваат нашите колеги, значи ги поздравуваме сите без љутиш на одјавната шпица, ги читаат гледачите. Колеги. Така, а да одиме сега, јас предлагам да зирнеме што работа, да видиме Дуле Шенка што прават. Може? Па да. Ајде да видиме да не се лабави, а тие. Одиме натаму. Тоа лошо. Таа магијата. Таа лесно влегува. Ама течко излегува. А мене ме бидува за тие работи. Знам да ја истерам. А и тешко се наоѓа. Може магијата да е пред куќи. Може и зад куќи да е. Може да е под кревет. Може и на кревет.
Гледате најновото издание, почитувани гледачи на емисијата Нешто плюс ОКТ и секако македонски народни приказни. И главниот виновник е до мене за сите нови и стари македонски приказни, Шенка Колозова. Официјално добар ден. Добар ден. Убаво чувство овдека на Марков манастир, се договараме пред еден месец уште. За денот, дека денеска, па и Господ снима. се смилува на вакво место и убаво време. Колку што знам од искуство, за снимање не е убаво да има многу сонце, а сега е таман за како снимање, што треба, како за што снимање. треба. И топло колку што треба, и расположение убаво во екипата колку што треба. Да, гледаме дека убаво Се е снимате, топло. убаво Може, работите. може ни делува сето ова убавина да бидеме добро расположени. Да, и ние убаво да се чувствуваме. Шенка, секој сценарио на македонските приказни е твое? Скоро. Скоро. Во последно време па секое. Последно И се снима и убаво е секогаш ја следам што работите вие актерите, затоа што сите гледачи тоа ги интересира. Јас велам, значи, за македонските приказни интересот никогаш не замрува. И кај постарата, меѓутоа и кај помладата, и кај децата дори, и кај таа генерација. И кај децата, што ми е многу драго, затоа што на времето, кога почнавме да снимаме, бевме само ние, и да кажам, сакале некеле гледа, многу бргу стана сакане приказните, ама некако се мислевме дека сето тоа е затоа што нема друго. Сега ми е уште помило, затоа што децата имаат многу други можности, од интернет и фејсбуци и не знам што уште таму, и видеоигри, не знам што сите можности други ги имаат, а неверојатно е саканоста на приказните, овие што сега ги работиме и тие порано што се пуштани, значи се уште ги гледаат, се уште ги сакаат и многу ми е мило што се изборивме со се околу себе, со сите непријатели и се уште сме победници, се надевам. Во секој случај. Шенка, а на мојот профил на Facebook, Катерина Сеновска-Десковска, постојано, значи, кој актер или делче од приказни да се најави, веднаш некој ќе го сними тоа и го става кај мене. Така беше и портретната емисија со тебе, со Владо, значи со други луѓеве. Последнаш ще снимав со Роберт Ристов и исто. Веднаш и желбата, пуштаа. да, веднаш пуштена и желбата да се сними македонски приказни, кога ќе снимате? И јас напишав утре. Утре, са бајле. баш добро. И тоа беше синојка како Што не е шега, лага. како шега утре са бајле. Да. Меѓутоа Кога утре са бајле? Утре са бајле и кажав дека точно, значи Вистина е утре са бајле. И ќе можат сето ова да го гледаат во недела кога оди терминот, нели, за Нешто плюс ОКТ. јас. Мене ми е задоволство. Секогаш кога ќе се видам со тебе во холот на македонската телевизија, во бифето, нели, кога снимате, работите, често доаѓаш ти, се сретнуваме, се гледаме и задоволство ми е секогаш да поправам муабет да застанам со тебе. Така, мило ми е. Добра е. Затоа што еве што кажа сето тоа ти досега што сте го сработеле со Ѓорги заедно и со останатите, оставило голем белег, значи позитивно мислење кај сите ние кога ќе ве видиме, со милост ве гледаме и нешто ако и па и гледаме на приказните да искоментираме, нели, да проговориме. Многу мило кога ќе се сретнам со луѓе кои што ќе ми приидат, ќе почнат да зборуваат, па ќе им стане незгодно, па ќе речат извинете, ама ние ве чувствуваме како дел од семејството, оти сте секојдневно со нас. Викам, баш тоа ми е убаво и баш тоа не ми пречи. Продолжувате со снимање на приказните? Продолжуваме, се надевам. Сите нови ќе можат веќе на есен или летово да се видат? Тоа Значи, ќе ги веднаш се прашате монтира. режисерите и монтажерите. Така. Не знам кога ќе одат овие што се, овие овој 10 циклус сега ќе ги да, снимевме. последните 10. На крај на мај, почеток на јуни треба уште една серија или така пет тура? веројатно Аха, некои да се снимат. 5 епизоди пак треба да се снимат. Секогаш кога ќе зборуваме за снимање, зборувам треба да се снимаат затоа што најмалку зависи од нас што глумиме. Секогаш зависи од и од телевизија и од од сценариото мора да го има. Јас само кажувам. Ти останало тоа последица од Ѓорѓе, нели? Ајде пишувај. Ајде пишувај. Ете тоа е. Напишали ја, леле. Најди ми ги, викам, па ќе пишувам. И тој читаше и се уште кај Цепенко си стои неговиот, си ги знам како пишуваше, 173-та, 212-та, на првата страна ги има запишано сите страници кај да ги вртам и да ги пишувам. Така во соработка беше, тој ги бираше, јас ги пишував. И така добар тим, што добро. успел ми олеснуваше затоа што самото пишување е многу помал напор од барањето, затоа што
премногу го експлоатиравме и цепенко и се живо околу, и се помалку има да бидат убави за гледање, да не се Интересно е повторуваме. да бидат, а да не се повторуваат. Да не се повторуваме, малку тешко е тоа, ама се трудиме, прилагодувам. Шенка, ти благодарам уште еднаш што беше дел од Нешто плюс со Кате и овој пат најновите Се надевам македонски трет народни пат е ова да не направиме Трета инфлација. Трета среќа. Добро. Ти Се благодарам. надевам дека нема да бидеме здодевени. Никако. И дека пак ќе се Знам видиме со дека е. публиката. Секако. Забавно е, поштовани гледачи, овој пат многу снимањето на емисијата Нешто плюс со Кате и македонски приказни. Верувајте дека позади камерата сите колеги помагаат. Сниматели, тонци, ги менуваат своите професии, само јас се шегувам се во рок на служба да завршиме успешно, нели, со Тројца денешното режисери. снимање, така и тројца режисери. Тројца, еден зад Така камерата. и деќе зад камерата. Режисерот на Нешто плюс, режисерот на првите македонски приказни и режисерот на Душко Галкиевски на Сегашната продукција. Ете така, од македонската радио телевизија. Дуле, ние позаборувавме со твојот колега и школски другар. Малку се навративме така во иравме спомени, нели, за некогаш. Од студентските денови? Да, од студентските. Тоа е многу Додека ти назад. работеше, додека Многу ти далеко е работеше, тоа, така кажуваше случки интересни така што ви се случувале, нели. Спомнавме многу колеги, имиња, па нешто да додеш ти во своја одбрана. Така, ние со Драган Велјановски, Томче Стојков и Иван Митевски бевме во една класа и во Софија и во Белград. Покрај тоа што заедно студиравме, ние другарувавме, заедно спремавме испити, си помагавме во испитните работи, бидејќи прва и втора година студиравме и режија и глума, чак игравме во своите испитни работи. Значи си помагавте еден на друг. Да. Убави се тие спомени. Откако дипломиравме, Ете, така. јас отидов во Куманово, Драган отиде Секој по во својот опера, пат, во меѓутоа- радио и во ова. И секој изградивме, сакам да кажам дека секој Своја од нас кариера, убава кариера. не само кариера, собствен стил. На работа. Тој е индивидуален режисерски ракопис по кој ние сите се разликуваме едни од други. И можеби тоа е убавината во нашата професија, во нашиот занает. Последните 3 години ги работам јас со колегата Алексов. Така. И сметам дека Треба да продолжат го да се држат снимаат. вниманието на гледачите. На гледачите во секој случај. Мора да се штити достоинството на националната телевизија. Така и ќе биде. Така и ќе биде секако. Ви благодарам што бевте дел од денешното издание на емисијата Нешто плюс. Ви посакувам успешна работа во тоа што го работите. И ние благодариме. Така. Значи, пријатно на вас двајца и тука одјава, почитувани гледачи, поздрав до сите вас кади и да сте, останете со програмата на македонската телевизија и секако се гледаме секоја недела 10 часот и 30 минути резервиран термин за Нешто плюс со Кате. Убав ден!